По повод 15 години на железара Хубо-Скочани, на 8 јули граѓаните имаа можност да ги искористат деновите на големи попусти на машини, алат и друго, како и специален попуст до 20% на производите од брендот Инко. По повод 15 години за роденденот на Хубос, значи организираме 20% попуст за цел асортиман на Инкото. Овој бренд го препорачуваме на граѓаните, затоа бидејќи имаме голема доверба во овој бренд и е меѓу првите во Македонија. Презадоволни. Купувачите нон-стоп презадоволни. При тоа беше организирана атрактивна наградна игра со вредни добивки, меѓу кои невредните се моторен тример, бормашина, аголна брусалка. Телевизија Кочани со своја екипа го проследи излекувањето на несреќните купувачи на Хубос. Наградите може да се подигнат во железарата Хубос.